Седуммесечно бебе е најновиот пациент заболен од мали сипаници. Заразена е и воспитувачка од градинката Весели цветови во Кисела Вода. Со овие случаи, бројката на заразени порасна на 106 пациенти. Во тек на вчерашното дежурство на Клиниката за инфективни болести прегледани биле четири сомнителни случаи на морбили, од кои двајца биле задржани на болничко лекување. Станува збор за седуммесечно бебе кое не е вакцинирано и воспитувачка на 35-годишна возраст од градинка во Кисела Вода. На клиниките во моментов има 26 пациенти. Поради малиот процент на невакцинирани деца не очекуваме ескалација на ситуацијата во училиштата. Велат од Министерството за здравство. Оттаму додаваат дека со МРП вакцина од почетокот на епидемијата на 3 јануари до сега вакцинирани се вкупно 4387 лица. Само утрово до 9 часот вакцина примиле 42 пациенти. Во меѓувреме, сѐ уште нема потврда дека се уништени 624-те вакцини, за кои беше констатирано дека се со погрешни декларации и истите беа повлечени од пунктовите за имунизација, пошто Агенцијата за лекови донесе решение за нивно уништување и побара од увозникот и дистрибутерот Македонија Лек истото да го направи. Алфа упати прашање до Малмед дали вакцините се уништени и колку точно ќе изнесува казната за пропустот, но до почетокот на овие вести не добивме одговор. Од Министерството за здравство не сакаа да дадат коментар за ова, сѐ додека не се изјаснат од Агенцијата за лекови.